Ланче е на линк и мислам дека се е во ред со конекцијата. Ланче? Да, студи, оваа недела како и минатата е подкаст актуел. Режија, повторно не го слушам. Добро, мене некој ме д**пи овде, ја не разбирам. Знав, ја ми смрзна, бе. Ay, ay, ay. I like to do a dress, ay. Can't keep my pants, ay. My soul don't mean no more.